Почитувани, владата предводена од СДСМ е посветена на унапредување на системот на детска заштита и зголемување на опфатот на деца во градинките. За само 5 години, владата предводена од СДСМ успеа да изгради, реконструира и догради 69 детски градинки низ целата држава, со што опфатот на деца во градинките се зголеми за 4300 дечиња. До крајот на оваа година предвидено е отварање на 13 нови објекти на детски градинки со капацитет од 1360 деца. Од друга страна, за време на 10-годишното владеење на ВМРО-ДПМНЕ беа изградени или реконструирани само 45 детски градинки. Денес во некои општини градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ не отвараат веќе изградени градинки, а пример за тоа е градинката во Волково, во општина Ѓорче Петров. Покрај зголемување на просторните услови, владата, предводена од СДСМ, инвестира и во зголемување на платите на персоналот во градинките. За 5 години платите на негователките и воспитувачките се зголемија за 21%. Со постигнатиот договор меѓу владата и СОНГ предвидено е рекордно зголемување на платите за 15% од септември оваа година. Истовремено, важно е да се напомене дека на вработените во градинките ќе им бидат исплатени платите за период додека тие штрајкуваа. И додека растат платите во детската заштита, расте и просечната плата, која сега изнесува 31 080 денари, со што се реализира едно клучно ветување за просечна плата од 500 евра. Почитувани, ова се примери за вистинска грижа за детската заштита, кој е еден од клучните сектори за идниот развој на едно општество. Како одговорна партија, продолжуваме да инвестираме во сето она што е важно за нашите граѓани. Ви благодарам.